сладка ко бомбона. А колко е сладок животот во Охрид, да погледнеме од прилогот кој што следи. Јас гледам сега пиеш ти пиво, тоа е заради тоа што вечерва слушаме рок н рол. Не. Зошто така сакам вечерва? Баш дека пиво вечерва. Баш дека сакам пиво да пиам вечерва, не е нешто друго. First time in Macedonia? No, I've been here a lot of times. Први пат во Македонија или? Први пат, да, први пат. Од година в година со туризмот во Охрид. Како си задоволен? Од година во Охрид некако е се послабо и послабо. Не е баш кој што треба. So, it's great here. I love the place. Tell me your impressions from this night, from today, from yesterday. Here in Macedonia. Yes. It's really beautiful. The traffic sucks.
but it's a beautiful place. You can go to a lot of places, and there is a lot of things to do on a date here. In Sweden, you can only go to a cafe or something, and it's really expensive, but here, everything is cheap. So, yeah. Veoma mi se sviđa, pogotovo ovaj deo van centralnog dela grada. Super je stvarno, znači provod je ekstra. A recimo u zabavi, žurci i tako? Za sad sam veoma zadovoljan. Vidjet ćemo još ovdje, sam još 7-8 dana, nadam se da će da bude veoma lepo. Da. Zabavava Vohri da je poslava od drugih godina. To da nema nešto. Ali misliš li kad to je do finansijskata kriza može bi momentalno ovo Makedoniji? Ne, ne bi trebalo. Tell me about Cuba Libre. How would you? I love Cuba Libre because it's samba, salsa. I can't dance, but I want to learn. It's great. Tell me about this night, rock and roll. Rock isn't my thing, but like techno or salsa is my thing. What are you drinking this night? Coca-Cola. No. Red Bull or water. I don't drink. Da li stil muzike utiče na izbor piće? Pa može da se kaže, može da se kaže. Mislim, ono, pogotovo kad je tako neka dance muzika gde su ljudi ono zabavni, veseli, definitivno može, da. Ok, večeras čujemo rock. Šta piješ ti? Tequila Sunrise. Okay. Živjeli. Will you come next year again here in Macedonia and Ohrid? I think it will be Ibiza next year. Okay. Not here. So, and there is my friend, come. Hey. Hi. Hello. Tell me your impressions from here, from Macedonia, Ohrid, this night. Macedonia, Ohrid is amazing during the summer. As you can see, everyone comes here. It's amazing. I have nothing to say. It's a bit overcrowded, but it's fun. It's fun. It's definitely fun. I think it's really good. Sorry, what was the question? Tell me your impressions from Macedonia. It's a really nice place, and there's a lot to do. I like it. Okay, kako ti se svidi? Super, fenomenalno. Fenomenalno. Stvarno, nemam reći hvale, za sad je super. Da li bi došao iduću godinu opet? Naravno, da. Je li ima besplatnih karata? Da? Je li ima besplatnih karata? Neki smešno, ako možete da... Kompenzirat ćemo. Može. Hvala puno. Oh, baby. See me move through the night. Aim gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. Now you found a secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny or lie, 'cause you're the only one to make me fly. Sex bomb, sex bomb. To me when I need to be turned on. Sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me. Не случајно сега ќе побарам да се поврзаме во Охрид затоа што навистина ми недостасува после сето ова што го видов. Кристијан, дали се слушаме?
таки како и секогаш одлично се слушаме. По живот Куба Либре се знае, најдоброто место каде што има и најдобрата забава и најдобрата дневна шема. Како е во Скопје? Лично топло. Сега баш коментираме со мојот гостин кој што не ти го откривам се уште, ќе го видат гледачите малку подоцна. Дали читаш книги, прво би те запрашала? Успеваш ли да најдеш време за да прочиташ? Може би да, може би не. Ајде така да го конфигурирам мојот одговор. Односно, колку што време имаш да читаш на плажа, толку и немаш време да читаш на плажа, бидејќи пред се поради работните уврски, поради она што им го нудиме на нашите гледачи и она што имаат можност да го погледнат, па ќе кажам дека нешто половично. Може би да седнам некои 5 минути да прочитам некои 15-20 страни, а тоа се случи само првиот и вториот ден, после тоа немаше навистина време, но може би ќе продолжам, еве да речам од не знам наредните денови. Така. Зошто ме прашуваш? Јас ти кажав, нема да ти откријам се уште и не гледачите исто така, малку подоцна. Дали го испи можеби и твоето последно кафе за денеска? Не. Знаеш дека кафињата мене ми се дневен и ноќен оброк и утрински оброк и дека без кафе, ја не знам навистина. Едно што не ми е јасно во животот е тоа како луѓето живеат без кафе. Стварно тоа не ми е јасно. Ни мене исто. Кафе. Како? Ниту пак мене исто. Да, навистина, значи треба да не знам, да има стварно сила да собереш, да издржиш без кафе, без цигари можам, но без кафе навистина не. Сега како совет им дадов на гледачите работа да пиете кафе, пушете, троите се, ама не е тоа тоа. Значи секој со својот памет. Така, Никола. Така. Се слушаме, Кристијан. Велам повелики, каде има следно прашање? Јас те гледам моментално на Куба Либре и морам да ти кажувам дека премногу ми недостасува. Па кажи ни, откри нешто неочекува овој викенд. Имаш ли некаква најава? Има најави многу. Знаете дека секоја вечер се забавуваме со најдобрите диджеи токму тука, односно најдобрите диджеи, ќе кажам, нема да биде множина. Притоа кубанките се секојдневен дел од забавата на Куба Либре. Значи, овдека секој ден има што да се понуди. Секогаш е забавно и да се повтори истото, секогаш е поинакво. Односно, веруваш ли не, више ги знам скоро сите танци, сега ја слушнав Sex Bomb, можеби не ја имаме таа секоја вечер имаме само на настап на некој од бендовите, но во повеќето случаи кога е кубанската музика, тоа се три чекори наваму, три чекори наваму. И тоа е тоа, разбираш? Идеш два чекори напред, два чекори назад. А секако разетет е подвижен дел, демек. Знаеш, идеш напред, идеш назад. Така. Забележа ли од посетителите на плажа дека читаат книга или како вид на книга може би читаат, ако веќе си забележал? Се обидам да забележам, ќе го прашам нашиот другар пред сеа потоа и ќе онде. Дали се чита книга на плажа? Како? Дали се чита книги на плажа? Па да, да. Да? Редовно. Бидејќи гледам дека луѓе овде само јадат. Па само јадат, затоа што сега малце времето и како што гледаме неколку дена не држи на облачно и врнежливо, али претежно на лежалки се чита. Се чита. А во останатиот дел бидејќи најчесто се консумираат коктели, дали коктели да се добра книга според тебе? Па не, мислам дека коктел иде со добро друштво според мене. Така. Да. А книга? Мислам според мене. А книга за што знам? Добра лежалка. Добра лежалка, да. Така. Добра девојка сама, дечките мислам поретко конзумираат книги. Така. Ти да. Благодарам многу. Молам. Ќе се видиме малку подоцна. Ки како што можеш да видиш од ова лајф издание овде, повеќе од луѓето конзумираат. Знаеш ли кој е најчесто оброк кој се конзумира овде? Кој е? Пица. Потоа се снимате од Никол. Поздрав и од мене. Ја имам таа несреќа. Остани со мене тука, остани тука. Садски се бакам. Нешто, дали се слушаме, Кристијан? Да, се слушаме. Се обидувам да разговара и со личностот. Лениот кр. Добро, па да се бакаме до снепе. Ова го практикувам да го правам во Скопје на неј тука. Ке се видиме подоцна. Кола конзумира пица најчесто, иначе дефинитивно дека ги има и најдобрите пици, но и најдобрите специалитети. Што сакаш да конзумираш ти од тука? Што ти недостасува? Што ми недостасува? Најпрво вие ми недостасувате. Ти како моја морална подршка, исто така и нашиот снимател Никола.
Мене доста суваат исто така и услугите кои што ги имав таму овој изминат викенд. Благодарност голема и од Скопје за Куба Либре и за целиот персонал кој што впрочем таму работи. Да, целиот персонал е навистина фантастичен, значи се издвојува од сите останати. Најважното е тоа што има таа позитивна енергија и ти не недостасуваш нас да ти признам најискрено. Еве веќе два дена се обидуваме да се договориме како ќе функционираме, што и таман ќе дојде муабетот. Чекај, ама Кика може да го сработи овој, нака излегува. Ама чекај, Кика е во Скопје. Така. А може ли да те замолам нешто? Повели. Дали можеш да направиш една кратка анкета сега тука некој поблиску до тебе да прашаш како е да се биде на врвот? Како е да се биде на врвот? Да. Ајде да се обидеме, Кика. Проче ми го достигнале врвот. Ќе се обидам, не би сакал да ги вознемирувам повеќето од луѓето. Ќе се обидам да го направам тоа да прашам. Може ли кратко прашање да ви поставам? Мојата колешка од студио, во живо сте на програмата на телевизија 21, прашува како е да се биде на врвот. Ајте, молам друг. Добро. Дали може некој од овде да ни одговори? Прашањето го знаете. Како е да се биде на врвот? Чекај, повели, како е да се биде на врвот? Не можам да го одговорам тоа прашање. Дали може би треба години да поминат за да се достигне врвот? Што е врвот за тебе, бе? Ајде така по-едноставно прашање. Не можам да ја одговорам. Така? Добро, ти благодарам многу. Кика, немаме многу комуникативни гости. Знаеш дека сега летна сезона и секој сака да ужива на Куба Либре, па не да зборува пред камера. Јас можам да ти кажам дека многумина кои сакаат да го достигнат врвот, даваат се од себе за тоа да биде направено, како да кажам, да се види во јавност. Ајде така да се изразам. А не е важно за многумина дали всушност они навистина го направиле тоа за себе или пак за нивните најблиски. Се е докажување. Според тебе? Би се согласила со тебе. Дали ти го достигна може би врвот? Не, многу е рано. Ќе видиме за некој си... Ајде, да не претерувам, некој си 20-тина години. Може би тоа беше. Сега за сега, се уште сакам да се докажам на самиот себе. Добро, во ред, колега. Јас мислам дека треба овдека да се одјавиме, да ставиме малку простор за она што полека-полека го најавуваме, нели? Кој е гости? Кој е гости? Јас мислам дека треба да не пратиш и ќе видиш и самиот кој ни е гостин. Добро. Во секој случај ќе те пратам во живо од Куба Либре. Не знам кој коктел ќе го конзумирам денеска, најверојатно повторно ќе биде мохито. Така што со добар коктел и добра програма и добар гостин останувам заедно со вас во Скопје. Поздрав. Поздрав и од нас, Кристијан. Се гледаме. Така, јас сега предлагам кратки реклами и потоа се враќам во студио. Thank you.